Членовите на литературниот клуб „Копнеж“ од Кочани се вратија со голем број награди од учеството на литературните манифестации „Охридијада“ и „Охридски бисер на поезијата“, што се одржаа во Скопје. Награди освоија Ленче Стоименова за книга „Афоризми и сатира“, за животно дело и уште пет други награди. Марина Гоцевска за книга на годината, поезија за млади и уште четири други награди. Блашка Стојкова за севкупно творештво и други награди. Милица Трпевска за севкупно творештво, поетска книга за возрасни и други. Атанас Георгиев за поетска книга за возрасни и други награди. Јане Атанасов за книга „Афоризми“ и други. Славица Цветкова за животно дело, за книга за возрасни и други награди. Тоше Илиев за тематска поезија и убава лирска поезија. Андреј Јанков за севкупно творештво и Марија Стојкова благодарница за учество. Членовите презадоволни од добиените награди и настапот на манифестацијата. Исто така и оваа година зедовме учество со десетина члена од нашиот литературен клуб, кои што освоија голем број на награди, дипломи, како што и плакети, за постигнатиот успех во творештвото, односно имаме освоено награди, ќе споменам пример за најдобра книга за возрасни или стихозбирка за возрасни и слично, награда за досегашно творештво или признание, како би рекол, и можам да кажам дека сите тие кои што бевме застапени, односно присутни на манифестацијата, околу, како што кажав, 10 учесници, освоивме и донесовме околу 25 награди, што можам да нема да испуштам, а да не кажам дека е задоволително и исклучителен успех за нас како литературен клуб. Ова не е прво учество на членовите од „Копнеж“ на овие манифестации. Тие и понатаму ќе продолжат со учество на манифестации што се организираат во државата и надвор од неа, а често се добитници на награди и признанија. Двете манифестации беа во организација на поетесата Милица Паулос.